Македонските и светски оперски пејачи Ана Игор Дурловски заедно со оркестарот на Македонската опера и балета под палка на маестро Иван Еминовик. Утре вечер во Центарот за култура во Битола со почеток во 20 часот ќе одржат концерт по повод 25 години од независноста на Република Македонија. Концертот насловен Песни од срцата. Во едно поинакво руво ќе ги донесе едни од најубавите љубовни песни од македонската музичка традиција. Еден феноменален концерт кој што помина одлично во Скопје во месец март, а на 8 август беше и дел од програмата на Охридско лето и нема нешто поубаво и посоодветно за во очи на 8 септември што би гостувало во Битола. Очекуваме да биде салата исполнета во последното место и уште еден настан за паметење и всушност со тоа да го најавиме нели и Брајка Манаки фестивалот и голем број настани кои што ќе следат, иако имавме во лето доста настани, сепак есенската сезона по многу нешта знае да биде по-драга и по-убава за во затворен простор и Центарот за култура ќе овозможи публиката да продолжи да ужива во квалитетни настани. Како гости на концертот ќе настапи женскиот камерен хор Херувими со обработка на староцрковни македонски напеви. Автор на сите аранжмани е македонскиот истакнат композитор Сони Петровски.